Македонија. Како настанале народите? Кои биле првите народи кои се појавиле? Дали знаете кој е првиот народ кој се појавил воопшто у светов? Ја. Кој? Види ме, одма види со пропаганда, ме, антипропаганда, ме, види ги, ме, македонците се првите кои се појавиле, нормално, у све ние сме први. У све сме први, значи прво, како што знаете, кога настанал светов, имало еден голем океан, немало ништо друго, пливале амеби у него, после некој време се појавиле медузите, под медузите не знам што се појавило, и наеднаш се појавило нешто така како амеба, ама не било амеба, било многу лигаво и пливало женски. Е, тоа ти бил првиот македонец. Ем лигав, ем плива женски. И се викал Трајанче. Оти Трајанче оти цело време трајал. Трајал, му било страв да писне туку во океанов. И така пливајки Трајче, он чути пливај, за маце чути пикај работава, разбира? Чути пливај и така Трајанче чути пливај го создал генот на македонците да знаат да пливаат у секое време, у секоја вода и со секоја власт. И така после некое време се појавиле континентите. И кога видел Трајанче, земја, одма излегол, не за друго, многу му се мочало на човекот, ностоп у вода, а не е глуп да моча таму, каже се бања, пошто не е ова аква парк, нели? И јеби га, и излегол ова, и ома бргу се измочал, и онда Трајанче сватил една многу битна ствар, дали знаете шо е тоа? Па он бил прв мочко, бе, на свето, бе, нали? Али јеби га, пошто мочковците се увек први, тоа е тоа, и после некој време се појавил Србинот. Тор се појавил Србинот, висок, крупен, бам бам, коцкици тука разбацан, да, одма се смее, види колку го сака, кој ги сакаш ти Србите, признај се. Признај, а не. Аз помнам Србинот тука до тука. Разбира. Еве го дечкото, дај да ти видиме, стани со Србија, да ти видиме, стани слово. Ти се свиѓа? Признај се, а не ми вакви муавети. И таму ли има Србија? И се појавил Србинот, висок, крупен, плав, правда, што таков разбацан. И му пишува на со блузичка, нисам крив, шта сам леп. И позади му пишува Делија Север. Арно, ама пошто се појавил овој Делија Север, одма од жбунот излегол вториот Србин, а он пати работел хонорарно како гробар. И му се упацил на Србинов и му се обратил на еден традиционален српски културен начин. Ало, брете, кој ти курат, знаеш, соно, што ти... Па скини ту мајцу, јебачу ти матер, знаеш. И онда грабнале тука да се млатат и Србите до ден денес се млатат за глупости. Након Србите се појавил Бугарот. Е, Бугарчево, арно, ама Бугарчево било така малце како шлакнато. Да, како, нонстоп нешто се пунел. Аз сам прв! Аз прв дојдех тук! Аз измислих топла вода! Аз измислих гладен сладолет! Аз сам прв, а им скурчил на Ина Македонаца, Ина Србија, им скурчил аз, па да тебам газ, му рекле, разве? И после тоа од аз, плюс газ му дали скратено име Азис. Едно традиционално българско име, којто е доста уважаено во българската традиција, Азис, нали, овај? И Азис многу милувал јајца. Многу сакал јајца, шо од петел, шо од не знам кој, и многу сакал, и по едно време почнал да ги собира јајцава, и вика, шо да правам од јајцава, ајте правам майонез. Ја, Рома, не му се погодил майонезот, и Азис го измислил тартар сосот. И од тогаш бугарите ги завикале татари. Након него се појавил народот што у старо време бил најпознат народ од старо време. Кој е тој народ, дали знаеме? Најпознатиот народ од старо време. Малака пипал. Е, сега се крците, брат. Трети, четврти таму. Малака пипал. Дали знаеме што значи зборот малага? Не, педар. Дркаджија. Онанатор, мавач, тинкач, самоцепач, острач, значи повише називи има. И кога се појавиле Малака пипл, они нон-стоп дркале за нешто. Само дркале за нешто и до ден денес го дркаат. Те со нас за името го дркаат, те со Германија, те со Турција, те со, не знам, Кипар. И после кога дошло 19 век да им прават држава, рекле, добро, како сега да им направиме држава као да се вика држава. А бидејќи секој човек треба да се нарекува според собствениот идентитет, а пошто нели овој човеков од Малака пипл нон-стоп нешто се крчел, нели? И кога репа нека се вика Грк. Нели? И така Малака пипл у превод значи луѓе што се грчат или се угрч или само скратено грци.
И након грците, кога кој се појавиле сите овие народи, што мислите, се појавиле последните, кои се последни, а увек први оваа држава? Увек се они последни, а стално се први. Дури у бюро за вработување. Дури и таму, разбираш, не се ни појавуваат, а стално се први у пичку, мат. Бадинте, о, браво. И, а они, они у ствари цело време биле тука. Осте ние македонци, они цело време биле тука, биле малце погоре на тоа ритчето тука, на планината биле, и слегнале од планината, и само што се слегнале од планината, одма му се пуштили на Трајанче. Значи, не на Србинот, не на Бугор, на Трајанче. Што си го сакаш обети малиот, о? Што си го сакаш обети малиот? Што ме гледаш, бе? Што ме гледаш? И Трајанче, разбира. Што ме гледаш? Дај ми очи кога ти зборим, што ме гледаш? Што си го сакаш обети малиот? Не бе, не, ја, ништо. Што бе, пиштол? О, Африм, па пишто да ми дека шикари бе, о, пистоли бе, е, што писто? Не бе, не ја, жими мајка, што мајка ти? Немој да го мешаш мајка ти, е, слушаш, немој да го мешаш мајка ти. Слушајте вамо сите, алло, ео. И ти, Србин, ти, слушај, си Србин, посебно слушај вамо, ти, Македонац, алло. Сите слушајте. Ако ви сметамо, може слободно си одите, хај си ту пичку материну. И така, оваа реченица, ако ви сметамо, може слободно да си одите сите у пичку материну, е земена како постулат на кој што понатаму се базираат човековите права на сите заедници во Република Македонија. Ако ви сметаме, ај сите у пичку матер! Сенда, Македонија! Што си го сакаш обети малиот, о? Што си го сакаш обети малиот? Што ме гледаш, бе? Што ме гледаш? И Трајанче, разбира. Што ме гледаш? Дај ми очи кога ти зборим, што ме гледаш? Што си го сакаш оди малиот? Не бе, не, ја, ништо. Што бе, пистол? О, Африм, па пистол да ми дека шикари бе, о, пистоли бе, е. Што пистол? Не бе, не, ја, жими мајка, што мајка ти? Немој да го мешаш мајка ти, е, слушаш, немој да го мешаш мајка ти. Слушајте вамо сите, алло, ео. И ти, Србин, ти, слушај, си Србин, посебно слушај вамо, ти, Македонац, алло. Сите слушајте. Ако ви сметамо, може слободно си одите, хај си ту пичко. Генералниот секретар на Социјалдемократскиот сојуз, Оливер Спасовски. Теовел Еменке Гутенберг Шенген.